33-та седница на Советот на општина Кочани ќе се одржи во петок на 26 јуни оваа година со почеток во 9 часот и 30 минути. Во подготовка на 33-та седница, утре комисиска расправа на комисиите за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштитата на животната средина и природата и на Комисијата за статут и прописи. Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштитата на животната средина и природата ќе расправа по предлог одлуката за донесување на урбанистичко-планска документација за промена на трасата на сообраќајна инфраструктура за катастарски парцели во катастарските општини Оризари, Кочани и Горни Подлог. Ќе биде разгледана и предлог одлуката за донесување на урбанистичко-планска документација за усогласување на намената на катастарските парцели во катастарските општини Оризари и Кочани. Исто така, членовите на Комисијата за комунални работи ќе расправаат и по одлуката за донесување на урбанистичко-планска документација за вклопување на бесправно изградени објекти, изградени надвор од планскиот опфат во катастарските општини Лешки, Кочани, Прибачево и Полаки. На седницата ќе се расправа и по информацијата за состојбата на општинската патна мрежа на подрачјето на општина Кочани. Комисијата за статут и прописи ќе расправа по три точки од дневниот ред, кои се однесуваат на давањето согласност на статутот, на правилникот за внатрешна организација на работните места и на правилникот за систематизација на работните места на јавната општинска установа за деца, детска градинка Павлина Велјанова.